Универзитетот Гоце Делчев го започна првиот уписен рок за уписите за 2016-2017 година. Првиот ден, понеделник 15 август, задоволителен и охрабрувачки за тоа колку студенти се пријавиле и на класичниот начин и со електронско пријавување. Во секој случај пријавувањето ќе трае до петок, наместо 3 дена, 5 дена ќе се поднесуваат документи. За првичните резултати, одзивот, очекувањата, говори проректорот за настава, доцент доктор Кирил Барбареев. Имајќи предвид дека цела недела ќе бидат уписите, од овие први 3 до 4 часа бројките се охрабрувачки за Универзитетот Гоце Делчев. Некаде околу 600 пријавени кандидати имаме само со физички пријави, некаде околу 400 на електронската платформа. Тоа значи дека некаде околу 1000 кандидати имаме само во првите 3 до 4 часа од почнувањето со уписи. Тоа кажува дека интересот ќе биде голем. Ако се направи една анализа за почеток од каде е најголемата гужва на факултетите, ќе се констатира дека факултетот за медицински науки заедно со студиските програми од универзитетските и стручните студиски програми интересот е навистина голем, веќе повеќе од 230 студенти аплицирале само за факултетот за медицински науки. Интересот е голем и на факултетот за природни технички науки, филолошкиот факултет има скоро повеќе од 40 кандидати. Охрабрувачки е и тоа што веќе има најавено странски студенти, значи неколку студенти од Турција, еден студент од Србија, еден студент од Хрватска, еден владин стипендист од Гана и еден студент од Германија. Тоа се најави кои што во моментот се работи на нивните документи и веројатно дали во првиот или во вториот уписен рок тие веќе ќе ги поднесат своите документи. Има ли интерес за електронското пријавување за студентите? Да, повеќе од 400 пријавени кандидати имавме до недела вечер, тоа до вчера, веќе денес има нови пријавени кандидати на електронската платформа. Сега добивме информации дека во наставниот центар во Скопје има повеќе од 60 пријавени кандидати, тоа се се уште почетоци, овие се првите сати од пријавување, така да веројатно утре, во среда, четврток, петок, сите уписни комисии ќе работат, сите факултети ќе ги примаат документите. Останува отворен повикот за сите заинтересирани кандидати. Денес голем дел од средношколците се уште полагаат и нема добиено диплома, така да се очекуваат и тие кандидати да изберат некој од факултетите на универзитетот. Да, во моментот се објавуваат прелиминарните резултати. Секој кој што конкурирал може да се ги провери своите резултати и веднаш да се види како се рангира во споредба со другите кандидати. Тоа значи дека сите оцени кои што се внесени од страна на комисиите, доколку некој констатира дека нешто не е реално направено, може да реагира веднаш на отворени телефони, може да поднесе приговор, пријава и се она кое што го следува согласно закон. Што велат анализите на угада? Еве колка број на студенти очекувате да се запишат оваа академска година? Нашите анализи покажуваат дека во последните 2 до 3 години се стабилизира интересот кон универзитетот, тоа е заради повеќе причини. Ние направивме неколку анализи. Интересот на почетокот кога имаше повеќе од 4000 студенти беше заради тоа што еден поголем дел од популацијата во регионот немаа завршено високо образование, имаше многу возрастни кои што се запишуваа на универзитетот, имаше друга категорија на граѓани кои што од тикс причини застанале некаде со образованието во Битола, Охрид или во Скопје, беа повозрастни луѓе и на некој начин во тие 5 до 6 години на почетокот всушност се аплицира најголем дел од кандидатите кои што има интерес за универзитетот. Сега некаде, имајќи предвид дека има веќе 7 државни универзитети и околу 13 приватни универзитети, а завршуваат се на се некаде околу 16.000 средношколци, бројките се тие, така да универзитетот Гоце Делчев со било кој број од околу 2500 студенти до 3000 студенти, мислам дека треба да биде задоволен и тоа се можеби оптималните бројки со кои што треба да се движи овој универзитет. Најголемата новина од овој уписен рок на факултетите и академиите на Универзитетот Гоце Делчев Штип секако е електронското пријавување на кандидатите. Веќе голем број на кандидати се пријавили електронски. Ова е новина која што до година би требало да стане и на најзначајниот единствен начин на пријавување на студенти за запишување. За оваа новина говори Ристе Тимовски, кој што е раководител на инфоцентарот на Универзитетот Гоце Делчев. Електронското пријавување на кандидати за упис е новина од оваа година на универзитетот. Се работи за ново софтверско решение кое што на кандидатите им нуди можност сите свои податоци за аплицирање за упис на универзитетот да ги пополнат електронски. Системот беше отворен неколку недели претходно, тоа значи дека они и од дома може тоа да го направат. Значи ги пополнуваат сите практично податоци во смисла на лични податоци, податоци за завршено средно образование.
Оно што, да речеме, не прави уникатни во оваа смисла во државата и пошироко е што самиот систем нуди можности електронски да ги платат трошците заем. Пребување и потоа, класично, како оние електронски системи за аплицирање за виза, да ја испечатат таа апликација и со тој принт и останатите документи по потреба согласно конкурсот ги приложуваат денес или во деновите кои што се предвидени за пребување на студентските програми на кои што аплицираат. Имаше некоја информација дека на некој факултет и дури до една третина од пријавените одат електронски, имате ли вие податоци и бројки? Јас ќе ви кажам бројка која лично ја видов вчера, значи заклучено со 19 часот вчера имаше некаде околу 330 електронски апликации, што морам да кажам дека јас како раководител на одделот кој што го имплементираше овој систем сум пријатно изненаден, бидејќи се работи сепак за прва година на функционирање на овој систем и веројатно на она помлада генерација им треба и малку време да нели го смени начинот на пријавување кој што до сега беше познат, а тоа е со физичките документи и физичките уплатници. Информираме оние кои што денови ќе доаѓаат, вие сте овде да им помагате на оние кои што ќе доаѓаат. Нашиот оддел и универзитетот во целост има поставено луѓе на сите критични практично точки, особено овде како место каде што се собираат најмногу апликации. Постојано има човек, ако тоа не сум јас, тогаш е друго вработено, али лица кои што на менето за тоа, така што кандидати имаат полна поддршка за сите нивни прашања.